Таму се складиштата на суетата и страста, нашиот мрак и пораз. Таму сме без шминка, без вештачки вилици, без мидари. Таму сме грди. Меѓу тоа ѓубре и отпад во нашата глава, во длабок сон, лежат оковани нашата вистина и слобода, нашата невинност и човечко достоинство. Такви дна имаат и државите и цивилизациите. Никој не ги чисти. Растат. Ги напнуваат деветте тешки порти со по девет резиња и катанци. Во дуплото дно се шверцуваме самите себе си и го гледаме својот сопствен шверц како цареници на кои сѐ им е јасно, но кои не може да поверуваат дека некој е толку безобразен самиот да се носи себе си во куфер, илегално, преку сите дозволиви граници. Портите на дуплото дно се кршат со глава. Еден ден, дното и дуплото дно конечно ќе се спојат. И тогаш веќе ќе нема душевно болни уметници и терористи. Гледајте се право во очи. 7 секунди. 13 секунди. Сите мислат дека се на крајот од светот. Земјата е тркалезна. Каде и да тргнеш, секогаш си на работ. Југот не го сака север, исток запад. Европа не ја сака Америка. Ирска не ја сака Англија. Прилепчани не се мирисаат со битолчани. Во една зграда закрвени се два влеза. Во еден влез два стана. Во еден стан две фамилии. Во една фамилија двајца луѓе. А и тие двајца се мразат самите себе.